празникот на се словенските просветители и Свети Кирил и Методий, Академското културно уметничко друштво Мирча Ацев ќе одржи целовечерен концерт во домот на армијата. Датумот е 18 мај, а велам добро утро за Благоја Јовановски, уметнички директор, и Владимир Костадинов, уметнички раководител. Добре не дојдовте. Добро утро. Добре ве најдовме, расположени и убави. Се радувате на дошт надвор или многу се лутите како колешка ми на кога има дошт? Дали влего и кажа дека многу врнело дошт, така и ние ве расположивме, ве насмејавте. Така е. Ета, така. Традиционално концертот се одржува по две години, по две годишна пауза. Го кажавме и датумот, што е она што годинава ќе ја привлече публиката да биде дел во Домот на Арам. Па како што кажавте, Универзитетот Свети Кирил и Методи традиционално, значи, го прославува празникот по повод сесловенските просветители и браќата Свети Кирил и Методи. И во таа чест Академското културно-уметничко друштво Мирча Ацев е дежурен во реализација на програмата што се однесува до културниот дел. Така да оваа година, после пауза од две години, значи, ќе го одржиме целовечерниот концерт, кој ќе биде посветен, токму како што реков, на сесловенските просветители браќата Свети Кирил Методи. Концертот ќе биде во Домот на армијата во 20 часот. И она што рековте, што е ново, ново е тоа што, еве, после подолга пауза, кој што ја имавме заради коронавирусот, смогнавме сили да направиме, значи, целовечерен концерт за ова прослава и да обновиме делот кореографиите кои што не ги игравме подолго време, така да вечерва ќе имаат можност оние кои ќе бидат присутни на вечерашниот концерт да ги проследат кореографиите, кои што морам да кажам дека е единствено дел од овие кореографии ги поседува само Академското културно-уметничко друштво Мирча Ацев, поточно фолклорниот ансамбл. Јована? Добро, она што е интересно е што хитовите на шведската група АБА ќе бидат дел од програмата. Може тука да го вклучиме, се разбира, и Владимир Костадинов во разговорот, но и Благо, и двајцата. И ние ги знаеме хитовите на АБА, иако по возрастната генерација, да речеме, малку и по-сентиментално кон тие хитови со кои што растеле, тоа ќе биде дополнителен мотив и публиката да учествува заедно со вас. Па, видете, вечерашниот концерт е заеднички концерт на фолклорниот ансамбл и хорскиот ансамбл. Значи, овие композиции од АБА, кои што се обработени композиции, под диригентската палка на Јасмина Георгиевска, значи, ги направивме со една кореографија, со една нова костимографија и на општо задоволство, значи, на публиката многу добро беше прифатена. Имавме ланската година концерт во Македонската филхармонија токму со оваа изведба и сега ова ќе биде на некој начин една ретроспектива на она што веќе беше изведено. Така да голем интерес, многу добра популярна музика која што, еве, како што рековте, овие повозрастните генерации многу добро се сеќаваат на таа шведска група и ние успеавме да ја донесиме во Македонија со изведба на нашиот академски хор. Значи ќе биде интересно, ќе имаме и фолклорен ансамбл, да, и хорски ансамбл на едно место. Кога сме кај ансамблите и кај фолклорниот и кај хорскиот, ете, каква е заинтересираноста за нови членови, пред се за млади луѓе кои што сакаат да бидат дел од Мирча Ацев? Па видете, секогаш има интерес. Младата популација нормално треба да се поттикнува, треба да го гаиме тоа за да ги привлечеме секако и за да го пренесеме она што ние го поседуваме и го негуваме како богатство. Фолклорното културно богатство. Ние секоја година, два пати годишно, имаме упис на нови членови. И, нели, официјално ги покануваме сите млади кои што би сакале да се приклучат кон Академското културно-уметничко друштво, бидејќи во склоп на друштвото, во склоп на фолклорниот ансамбл постојат повеќе поставки, значи од најмала до најголема, од најмладите јуниори до сениорите секако. Младите се заинтересирани и секогаш постои тој голем интерес кај нив. Како што кажав, меѓутоа постои и кај оние сениорите кои играле можеби некаде во внатрешноста во други културно-уметнички друштва, па дошле да студираат тука, бидејќи ние сме Академско културно-уметничко друштво под Универзитетот Свети Кирил и Методи. Секогаш отворено ги пречекуваме и оние кои што се заинтересирани на таа возраст, како сениори, да дојдат и да се приклучат кон
сениорниот дел, нормално со мало прилагодување, за да може да ја негуваат и да ја пренесуваат практично традицијата. Добро, па и од повозрасните се учи, секако. Млади членови требаат, меѓутоа требаат и повозрасни со искуство, за да нашата традиција не е исцрпна, не е исушна. И верувам, колку години да ги организирате овие концерти, колку години да работите, сигурно секој ден е приказна сам по себе, нема кога да станува збор за традицијата наша. Да. Така? Да. Има карти за вечера? Билети? Или сакавте нешто да дополните како уметнички директор за ова поподоцна? Ајде. Билетите се веќе продадени. Така очекувано. Очекувано. Интересот е голем. И сигурно некој кој што сака да дојди, ќе најдиме начин како да влези да го проследи тој вечерашен концерт. Само да не го правиме тоа македонското сега, да дојдеме повеќе од публика надвор луѓе, да сакаме гратис да влеземе, да не сватат погрешно. Владимир, сакавте да дополните нешто? Да, сакав да дополнам во контекст на предходно што го зборувавме, дека постои интерес и бидејќи гајме една убава енергија. Така. Ние во нашето друштво баш и така го се третираме како еден вид на фамилија, како еден вид на семејство кое што континуирано работи заеднички и тимски да може да постигне и повеќе и подобро да изгледа на сцена и перформансите да бидат на повисоко ниво од што биле предходните. Секоја година се подобро и подобро, се повеќе и повеќе изучуваме или враќаме од нашиот голем широк репертоар, како што каже директорот, враќаме нови кореографии, нови ора, нови постановки кои за помладите веројатно се нови, за оние кои што се сениори се повторување, меѓутоа се на се за да може да постигнеме заедничка убава слика. Така. Добро, изминати период кој што помина и е, да речеме, зад нас пандемијата, беше многу тежок за вашата дејност. Кои се вашите планови? Па, дека беше тежок периодот, со оглед на тоа дека Академското културно-уметничко друштво работи на самофинансирање. Значи, средствата кои што ги обезбедуваме се од концерти, од програми. И тој период, навистина, беше многу тежок затоа што трошковите околу струја, оние тековни работи, си течеа, мораше да ги покриваме, а немаше од каде. Меѓутоа, еве, најдовме сили да тоа го решиме, го занемариме, што се вика во овај период, а почнуваме како да сме... Како да немало застој. Пред 70 години сме почнале, како да немало застој и многу брзо се опоравивме, како да кажам, влеговме во ритам, во програма и еве како што гледате и самите, значи овие изминати концерти кои што ги дадовме, не донесоа некој квалитет кој што ќе речиме заради короната бил поне неуспешен или било како. Значи го направивме квалитетот да биде исти. На концертите имавме целовечерен концерт по повод 7 април, Денот на здравјето, и многу добро, успешно помина тој концерт, така да мислам дека сега одиме со нови сили. Програмата за оваа година доста така некако ја обемна е направивме. Имаме повеќе концерти из Република Македонија со фолклорниот, со хорскиот ансамбл. Веќе му одржавме во Делчево еден целовечерен концерт. Во Прилеп ни следи еден целовечерен концерт. Уште еден концерт со фолклорниот ансамбл во Делчево. Потоа имаме настап на хорски фестивал во Ниш, во Србија. Со хорскиот ансамбл 16 и 17 јуни. Треба да реализираме една програма со заедничка со хорскиот и фолклорниот ансамбл во Јалова, Турција на фестивалот. Веднаш потоа заминуваме за Зволен, Словачка, па ни следи меѓународниот студентски фолклорен фестивал во август. И ете така, на кратко, од прилика програмата која што навистина имаме зацртано и мислам дека ќе реализираме во овој период наред. Тешко беше, јас би сакал само да надодам во истиот контекст, нели, тие тоа време, пауза, беше навистина непријатно за сите, меѓутоа и она што се почувствува, бидејќи, како што каже директорот, квалитетот не се наруши воопшто. Не се наруши затоа што првото даѓање на сите членови внатре во самото друштво, кога почнавме да работиме активно повторно, се врати истата енергија, се почувствува, тоа едноставно не се заборава. Како да немало пауза, тоа што го кажавме и предмногу. Добро, кога нешто, во нешто човек се внесува целосно со љубов,
не знам, едноставно да го почитуваш вака фолклорот и традицијата треба навистина да го сакаш. Не може тоа секој да го прави и треба да служите како еден добар пример како тоа треба да се негова и почитува, бидејќи тоа е нашиот идентитет. Нема друг начин. Доаѓа однатре. Однатре, така. Еве гледаме белиот на стапите и има зошто се распродале картите толку брзо. Ќе биде уживање вечерва, од 20 часот беше почетокот на концертот. Од 20 часот. Од 20 часот, секако 15 на минути порано во сала. Ви благодариме за вашето гостување, Благоја Владимир, и се гледаме, се разбира, повторно во студиото со некој друг повод. Набројавте доста настани, директоре, за следниот период, така да сигурно ќе не бидете работа. Ви благодариме и на вас за поканата да гостуваме во вашата емисија. И поздрав до сите гледачи, целиот македонски народ. Па нека не следат, нека не пратат, затоа што имаат што да видат. Така. Благодариме уште еднаш. Благодариме.